При крај е откупот на тутунот во Македонија. Годинава беше доста плодна и успешна за тутунарите. Досега деветте откупни фирми откупиле околу 18.500 тони на тутун. Според проценките на тутунарите, останати биле уште околу 1500 тони на неоткупен тутун, од кој најголем дел се наоѓал во реонот на Прилеп, Кривогаштани и Долнени. Тутунарите се задоволни од просечната откупна цена, која оваа година се движеше околу 185 денари за килограм. Цената е 190 денари, па према квалитетот на тутунот, добро. За разлика од лани, како поминавте? Разлика од лани е многу порно. Колку имавте лани? Лани имав 6 декари. Годинава одам на 8. Имав 18 декари тутун. Го работите фамилиарно или со аргати? Нешто фамилиарно, нешто со аргати, по потреба. Имаме аргати. Цена? Па, зависи од квалитетот. Првин имаше убав тутун, имаше после нешто градобитен и сега крајниов не е нешто квалитетен, ама задоволни сме годинава од проценката. Просечна цена која ја постигнавте? Кај мене не дека 170 денари просечната, до сега. Задоволни сте? Па, спрема квалитетот сум задоволен. Во тек се подготовките за новата реколта, а некои од тутунарите веќе засадиле и дел од расадот. Откупните пунктови во Прилепско се скоро празни, се предаваат и последните килограми на тутун. Според изјавите на Сојузот на тутунарски здруженија, во 2015 година биле потпишани околу 29.000 договори за тутун, а оваа култура била засадена на околу 14.000 хектари. Не очекуваат зголемување на површините, ниту пак на бројот на договорите и во 2016 година. Компанијата Сокотап веќе доставила и договор со цени за оваа година. Според законот, до 1 март и останатите откупувачи треба да ги достават предлог договорите. Просечната цена моментално се движи 185 денари, како што кажавме на повеќе наврати, што е изнад 180 се е добро, значи оние 60 денари, односно 1 евро што и дава владата на Република Македонија, значи ќе добиеме оваа година повеќе финансиски средства, за да можеме да започнеме новата реколта. Во тек се на изготвување на нови договори за 2016 година, веќе една од фирмите, Сокотап, испрати до највисоката асоцијација на Сојузно здружение на тутунопроизводители текст на договор со понудени цени. Тутунарите велат дека тие за годинава очекуваат третата класа да биде од 145 до 150 денари за килограм, втората 195 денари, а првата класа на тутун да биде платена 270 денари за килограм.